Би апелирала на делот со регулирањето на и статусот и можноста за користење на породилно отсуство за жените кои што, земјоделки кои што се регистрирани согласно Законот за пензиско и инвалидско осигурување, каде што со оглед на тоа што, нели, плаќаат одредени паушални надоместоци, сепак, за жал, во рамките на Законот за здравствено осигурување и членот 14 се исклучени од можноста за користење на породилно боледување и боледување при отсуство од работа. Што она што ние го сметаме како рурална коалиција, вклучувајќи ја исто така и мрежата за заштита од дискриминација, како и над 70 организации кои што изработија и посебна анализа во делот на измените кои што треба да се направат на Законот за здравствено осигурување, апелираме да ваквото решение биде суштинско, биде системско и суштински да го решава проблемот, затоа што, иако мерката ја имаме во моментот, може да се случи да наредната година не бидат предвидени средства или да воопшто ја нема мерката во програмата и тогаш повторно жените од руралните средини, односно, значи, жените земјоделки регистрирани согласно овој закон, ќе немаат можност за користење на било какво породилно отсуство или боледување.